Ја мислам дека премиерот многу добро кажа и на тоа и дополнително даде за кој министерот ја кажав до владата и до тоа и премиерот добро си постапи и добро го дава одговорот. Вие од ваша страна го споивте. Не е тоа споено, тоа е едно прашање, без разлика. Јас сум задоволен од премиерот, но и тоа што го кажа, врете као дека е целосно кажано дека ќе биде уред. А од ваша страна не сум задоволен. Благодарам. Ви благодарам.